Драги приятели, и вечер сакам да поразговараме малку на многу теми. Една од темите ќе биде вакцините, втората ќе биде безбедноста на премиерот, што му се случува, и нормално тука ќе биде и стационирањето на лидерот на ВМРО-ДПМН на инфективна клиника, од каде е многу активен на Фейсбук. Прво да се разбереме, многу пати и вечерва ќе повторам, никогаш владата не сме критикувал кога се опрашање вакцините. Зошто? Еве ќе ви кажам. Значи го отвараме сајтот на Светската здравствена организација. Кој ќе погледнете Србија која е на 35-то место, еве подтоците, значи само за илустрација, Србија до сега има вакцинирано некаде околу 1.500.000, над 500.000 вакцини, а нивниот председател Александар Вучич мисли да набави 13 милиони вакцини. Но колку тоа вреди и колку са корисни, погледнете ги српските сајтови кои кажуваат после првата или втората вакцина се заразуваат луѓето со вирусот. Еден овече пример ќе ви кажам, инаку мој омилен пејач, ви кажав, тоа е Ѓорѓе Балашевиќ, значи здрав прав човек кој се замина 5 дена по примената вакцина. Но да ги погледаме статистичките податоци, ако новина аналитичар верувам само на бројки, на ништо друго. Значи Србија која е на 35 место на сајтот за Светската здравствена организација, го имате и линкот, до сега има 485 заразени, 485.439 заразени, денеска има 3042 заразени, 4562 до сега починати. Значи, денеска има 3000, вчера имаше 3500, а некој имаше над 5000. Се ќе земе Македонија, која нема никој вакцинирано, значи добивме околу 8000 дози, значи за непуни 4000 и денеска што саса од Русија. Значи ние сме на 83-то место, ако не се лажам, да. 83-то место на таа листа. Значи Македонија има 107.000 заразени. Што значи Србија од нас има 4 пати и повеќе заразени со коронавирус, се нека 4 пати. А во население 3 пати поголемо. Значи Србија има повеќе заразени за 25% да кажеме. Втора работа, денеска во Македонија се регистрирани само 331 заразен, а рековме во Србија 3024. Значи 10 пати повеќе. Македонија има 3195 починати, значи во процент во однос со Србија, факт е дека има во Македонија повеќе починати отколку во Србија од корона, но не и заразени. Но и тука треба да се земе факт дека нема ниедна вакцина. Што значи дека Србија донесе толку вакцини, за мене повеќе штети, сите се штетни, освен руската. Кинеската не дава никакви ефекти, да се разбереме, а Фајзеровата работена на принципот да го предизвика, значи ви метнува од коронавирусот да ви предизвика антитела. А тој вирус дали некој ќе да дошол, тоа е сосема друго прашање. Значи од овие причини никогаш не сме критикувал владата која во однос со вакцините. Ја имам мислење, новина аналитичар сум, нема погрешно да разберете, никогаш не сум поддржувал ова влада, едно време поддржував на ВМРО-ДПМН, тоа е факт, ова никогаш, заедно што дека направи големи грешки и голема штета на македонскиот народ, но што се однесува вакцините, дали го игнорира или не, дали сами очекаше, за мене е паметна работа, што досега не сме вакцинирани. Како имунитет луѓе? Да не се лажеме. Дај малку читајте пред да дадете изјави.
Ви сте јавни личности, дали политичари. Прочитате, ни една вакцина повеќе не делува од 6 месеци. Единствено руската кажува дека може би до 2 години ќе делува. Значи тој имунитет и сега да го примете, ако има нов бран, а нов вирус, никој не ве штити. Прво една вакцина да е безбедна, сигурна, треба да помине процес од 5 до 6 години. Значи тука не треба да се лажеме. А многу пати, мислам се го цитирал доктор Несторич, кој вели вака. Фајзеровата вакцина која добивме на подарок, значи ако беше добра, Председателно Србија немаше да ни дава на подарок не само на нас, ја даде и на Црна Гора и на Босна. На Босна ни даде 10.000 дози, на 8 и така натаму. Значи ако е добро и ефективно, никој не ти дава. Особено не на подарок. А што е најстрашно, најавува 13 милиони вакцини. Тоа е фрање предно, и тоа повеќе во бунар без дно. Мислам, и тоа повеќе вакцини ќе набавува од Кина. А доктор Несторич многу го кажа. Фајзеровата вакцина е експериментална, значи опасна за примање. Вика, најмалку несакани ефекти дава кинеската, значи џабе ќе шприцат са вакцина нема да ве заштити, дека најбезбедна е руската вакцина. Вака дека денеска многу малку дојде, тоа околу 3.000 дози, ако не се лажам, но малку смешни беа вашите коментари на Facebook, таа сега ќе ви кажам зашто смешни. Рековте, многу коментари е дека дошол српски авион. Па да се разбереме, зар има сметка Москва да ви прати доза од 3000 вакцини до Македонија? Па повеќе ќе кошта 10 пати бензинот, усари корозинот на авионот, отколку вакцините што треба да ви ги наплати што ќе дадат. Значи, они со брза пошта пратили до Србија, а со српски авион е пренесен во Македонија. Тоа е голема разлика да се разбереме. Мислам, тука не бра никој, но сакам објективност да кажеме кај што сме. Факт е дека е малку, јас се надам дека ќе дадат многу повеќе руски вакцини и ја не препорачувам друга вакцина освен руската. Зошто? Значи, това не е сега правена вакцина, да се разбереме, многу да тоа не го знаат, тоа го е спомна доктор Нестороvić. Она е правена на база на ебола, само е надоградена. Која еболата во прашање, може би исто така многу од вас не знам, она се не појави во Африка, но кога се појави еболата, требаше афрички континент да биде заразен. И веднаш Русија, кога изфрлија вакцината против еболата, значи, самиот вирус или еболата јас нема. Што значи? Сега се води војна со вакцини на пазарот. А Русија беше подготвена. Ја го тоа кажа, порано има веќе подготвени и дози на вакцини, и лекови против короната, бидејќи она ги следеше ситуацијата. И намерно даде контролирано да се загадува. Значи, вирусот, факт е дека доаѓа со контакти, ама не толку, значи мал процент, најмногу доаѓа преку воздухот со запрашување. Сега се ви кажувам, јас сум да сум на место на вата, би ја зголемил казната надвор ако сте без маска. Верујте ми, се доаѓа преку воздухот, оно што вдишуваме. И кога сме во затворена просторија, пак поминува, но не толку. Затоа маска обавезна надвор. Во затворена просторија не. И сега не сум лекар, ја ви кажам, кој новин аналитичар, оно што читам од експерти и што го наоѓам кој новинарски извори. Значи, со ово не сакам да ја правдам владата што не набавила вакцини. Подобро што не набави Фајзерова, кинеска и така натаму, тој ќе беше фрлање пари во бунар без дно. Подобро што почека руската вакцина и ќе биде добро ако се обиси на оно што најави премиер, дека ќе има 200.000 вакцини, значи 100.000 граѓани ќе можат да се вакцинираат. Тоа што се однесува до вакцините, значи, ја ги поздравувам, иако сум, да кажеме, символичен, но тука и владата малку крива, не малку доста, бидејќи
амбасадата руска уште од лани, од септември ја нудеше вакцината. Значи, кога не добивме од никаде вакцина, тогаш ја прифативме, а буквално тогаш ја прифативме најбезбедната вакцина. Тоа е фактот. И од тие причини не ја критикував, уште еднаш ќе ќе повторам, зошто досега нема вакцини. Зашто ако не дај Боже дојше Pfizeровата, ќе имавме многу поголеми проблеми и многу позаразени. Значи и кинеската се гледа дека не штети, по бројките што ви кажа. Точно дека имаме во проценти поголема смртност од Србиве, но по бројот на заразени они имат 1/4 повеќе од нас, а милиони и по се вакцинирани. Тоа е фактот. Втора работа, малку ми е чудно. Јас сум бил у болница, значи со бајпаси и со ампутирани нозе, и некој да е неефективна клиника, кој фатил коронавирус и оттаму политички да делува, тоа ми е нонсенс. Лидерот на ВМРО ДПМН, јас се сомневам, но не може да тврдам дека не е така, дали опце заразен, а заразен е ефективно некој да ти даде да зборуваш, а јас ко ме ампутираа ногата минатата година, не дозволува никој да ме види, а камоли на Facebook да се јавам или нешто. Нешто не е во ред. Иначе, не случајно, мене ми се сумнително кој аналитичар отиде сега неефективна е, а за 28 требаше да биде закажан не во редниот конгрес на ВМРО ДПМН. Тука некој, што викат, у дрво е данско, нешто смрди. Интересна работа. Не случајно и мене коалицијата е тргната, поточно дојде пред во редниот конгрес, Мијалко го затворија. Тоа што го затворија се заслужено, може и повеќе. Он изрекицира пола Македонија. Сам потеклото од имотот колку има, тоа е знак прашање од кај си и како. Но не сакам тоа да зборам, затоа си има служби и институции во државата, но сакам една друга работа да кажам. Дека Македонија влегува во еден многу незгоден период, значи со ова е моја видео, ќе ви постирам и наталната карта на Република Македонија. Зошто влегува? Влегува во период кога сонцето од било која година, сум му кажал тоа многу пати, од половината на февруар до крајот на март секојаш во 12 поле. Тоа е поле непријатели, подсвест, болници. Ако добро се подсетиме, тогаш почна и војниот конфликт 2001 и сега е таму. Затоа овие работи со владата се случуваат, а сонцето го представува 6 куќа или премиерот. А 12 куќа завршна, што зборува дека он влегува во период кога треба да обрне поголемо внимание на безбедност. Ја не знам колку му паметно и понатаму да останува во политиката или да се кандидира за лидер на СДСМ, бидејќи ако се земе во предвид дека Марс во моментот е на втори степен од ОЛАФ, значи со неговиот Марс и Сонце, нека е втората половина, освари крајот на март, ми може и почетокот на април, ќе прави тригон со неговото Сонце и неговиот Марс, треба убаво да се види. Не му го знам часот, зборам за аспектите само. Тоа може да призвика и повреди, и обид за ликвидација и атентати, но си има нормално. Советите астролози ќе му погледнат што, како, кога да внимават, тоа нема е работа. Значи, уште еднаш ќе повторам. Добро е што досега немавме вакцини, не погрешно разберете. Зошто? Било која вакцина да набавевме, самите руси си кажуваат дека нивната најмалку една година и до 2 години треба да traje, вика може и подолго, а другите не гарантираат повеќе од 6 месеци. Ако добро се подсетиме, коронавирусот веќе години и поскоро е присутен од крајот на 2019. Значи и да се примили вакцина, после 6 месеци не делува. Време да добро. Затоа не се шегувајте. Освен руска вакцина, во овој момент
ништо друго не помага. Значи, факт е дека кинеската не создава многу несакани ефекти, но не создава и корисни ефекти. И кој кине во прашање, погледнете го добро сајтот, по 13, 15, 10 дневно заразени. Луѓе, во Кочани има повеќе заразени дневно. Тоа очигледно се гледа кој стои позади ова биолошка војна, а може би се Јапин се тоа. Тоа е длабоката држава и Кина. Затоа, најдобро, внимавајте, бидете внимателни, држите си дистанца во секој случај и никако излегување надвор без маска. Ви посакувам добра ноќ и до повторно слушање.